Hi, my name is Vesna Karapetrova, and we are here today at Canadian Macedonian Place on May the 12th, 2015 to interview Mr. John Kuzev for the Canadian Macedonian Historical Society. Dobrodojdete tuka, gospodine Kuzev. Ние имаме чест да зборуваме со тебе и да ја слушниме твојата приказка за Archives за Canadian Macedonian Historical Society. И првен да ви прашаме, каде сте родени и кога? Јас сум роден на 5.2.1933 година во село Мрежичко се вика, Кавадаречко, е на маунтен, е на бордер. Ово, на границата? На границата, Егејска Македонија. Да. А каде се родени твоите родители? Мојот татко во исто село е роден. А, мојата мајка е у Воденско. Од Барајт на мајка ми е од Костурско. Нејзиниот татко, Анастас Тразио војводата, он беше еден од таа територија, војвода Декал, војсководја. Јас го видов со моите очи, он беше и Македонија кога денеа. Ми е жал, ќе можам да го кажам ова, он имаше документации, јас го гледав со моите очи, за поделбата. Поделбата во 1913-та? Да. Така, чечко Джани, таа убава да го кажеш тоа. Како се викаше вашата мајка и вашиот татко? Нашата мајка Кита. Татко ми се викаше Стојан. А од мајката Кита? Мајка ми Кита, а донеси дедо ми и тетка нејзина сестра, кога имаше проблеми со турчинот, после Грко дојде и не можел да издржи таму и дојде на Вастрана преку граница и остана тука во селото. А која година е мајка ти родена? Не можам да ви кажам, важно, мојот татко е 1898 година на 25 мај роден. И како се вика таткото? Татко ми се викаше Стојан. Стојан Кузев. Кузев. Добро. А, имаме, да не ја кажувам историјата негова, има лоша историја од дедо му. Али, ќе го носиме името. Само мојот татко, реванш на тоа, стана во селото од предобар, многу паметен. 12 години беше у селото кмет, тоа време ги вика како инчарч на селото, на многу села, не само. А тој беше инчарч во селото кога беа таму турците? Не, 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 кога беа србите. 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 И србин требало да биде, да. Али он не дозволил. И рекол, јас ќе бидам во селото и така остана. И сега, кога дојде до промена на системот, комунизам дојде во селото и реков ја пред малку, он е, беше многу малтретиран од селаните. Кога беше, кога дојде до комунистите? Ја. Да. А пред тоа, да ни кажеш малце, чичко, Джони, за браќа и сестри. Имаш браќа и сестри? Ја. Кажи ми кој се? Од најголемата? Најголемата Босилка. Така. Та се омажи у Кавадацит, у Ваташа. Татко ми ја донесе, да не кажувам, беше трагично. И он, кога види живот нема во селото, и даде на сите нас, на фамилијата, оклетие, да еден во селото не останиме. Сите да бегаме, оти во селото живот нема. Тие што дојдоа на власт комунистите, многу го малтратираа него, па и нам. Ама јас од селото излегов еден, јас, природно надарен, со висока школа,
а школата беше за мене многу мала. Да не ја кажувам, отидов за доктор да учам во Битола, 48 година ја избегав. Многу сум хуманитарен и жалам за луѓе што боледувале и избегав. Да. И татко ми се налјути зашто, а он не знаеше. Ја на 17 години немаше кај да одам, ме избрка од дома, отидов во Виторище, во Шумското, и заработив таму. Предпријатие. Димката Бечерот, директор беше на Македонија за шумарство. Он ме зема на работа, на 17 години евидентичар. Да бидеш, така. Една година работев како евидентичар, зимав извештај од монополанти ги велеа бригадирите и праќа во шумарството, Министерство за шумарство во Скопје. И значи ти беше многу млад тогаш, само 17-18 години. А кои беа другите ваши браќа, сестри, само имињата, иако знаеш кога роден? По Босилка најстарата, што се она мажи долу и она не здема сите долу. А по него братот Цветко, па јас, сестра помала од мене Јана и Раде. Сите јас ги донесов во Кавадарци. Јас. Оти се разочараа, татко ми умре на 6 април 51 година. И мајка ме не остави на улица сите. Она отиде со другиот. И ние останаме на улица, на не возрастни. Да, сите бевте мали. Ами, ја отидов после војската во Кавадарци, се запостив во Тиквеш на работа. Добро, само момент да одиме малце назад. Знам дека имате многу да кажувате и некој од тие може би мисли ви се малце болни. Само кажете ни за бабата твој, бабата ваша и дедото. Кој ви се баба и дедо? И од едната и од другата страна? Од мајка само. Од татко ми беа умрени, не ги памтам. Добро. Од мајка ми бабата Пена се велеше и Анастас, дедото Тазиов. Терзиов? Терзиов. Он е од Костурско, таре уведен, воден дојде и воден остави два синови таму, Јован и Дено, а мајка ми дојдоа тука. И мајка ми, кога виде дедо ми, татко ми е инчарч на селото и му даде на татко ми. 18 години помало од него. И да живеа, имаме деца, али на крајот, кога дојде комунизмот, реков, он пропадна и умре од јад. А што се случи? Што направија? Што се случи? Аби, што направија, ја реков, кога комунистите дојдоа, го малтратираа татко ми, мајка ми лесна на паметот, од моја дадоа на еден друг. И таа има копиле со другиот. И мојот татко од јад не можеше да издржи и умре. Али Господ ја со нас, правдата, он дојде во Кавадарци, кај сестра ми, и таму умре. И ко во целото време, во селото, кога беше господине Кузев, кој јазик се зборуваше таму? Македонски. Ага. Македонски. И баба ти, дедо ти? Македонски зборуваа. Ја знам и по егејски да зборува, како што егејски да се зборува, паметувам што пала, не вика бара, пала, чинува и дози работи таму. Да. Али ние беме растени многу од бабата наша, беше многу добра и дедо ми. Како се викаше бабата? Анастасија. А па дедо ми Анастас Тразиов. Сега, ме чуди мене, сам не знам, србите кога беа, мојот дедо имаше пензија од србите.
му даваа. Бугарите кога дојдоа, и бугарите му даваа пензија. Али, он бил сојузник со бугарите против турчинот. Али кога дојдоа окупација со Хитлер во нашето село, таа територија Бугари, дедо ми се изнервира и умре за една година од бугарите, од јад. Стојан, стари ди, барка ме не се увие, тие ще ви паламе. И мојот дедо умре од јад, од бугарите, што не били луѓе. Па они беа, татко им говореш, тие се цигани, ти ги знаеш, не се тие луѓе. Па тени веј, мојот дедо си умре, ми е жал, ќе речам, на сите го кажувам, неговата документација зашто ја ставија во гробот. Два пиштоли, пушка, документација и толку книги, што ја гледаше секоја ден. Од радце ме ја се ваа и плачеше. А што, што се занимаваше? Делбата на Македонија во негови раци беше. Како тоа? Тој беше учесник? Па он беше учесник, он беше војвода. Војвода во време на... А, така. И за турчинот кога брка и по делбата. Се бореше за Македонија. А, така. А, така. И кога го закопа, како денес кога го гледам, во големо грне, и го затурија сите книги внатре и го залепија со восок. Гарнето и во гробот му го ставија. А тие книги беа информација за? За поделбата. На? Оти он ги гледаше секоја ден и гледаше книгите и плачеше. И гледаше книгите. А, оти он беше писмен човек и многу знаеше. А, да не заборавам, него он имал со турците подпишено, јуријат го велеа договор да нема војна. Али турците му го отепале синот негов што студирал во Солун, на голема школа, му го отепале најмизерно. И он се изнарутил во тие три села кај што бил од Костурското, поништил еден турчин не оставил. Кучиња, све истепал. И од таму избегал воден, два сина ги поделил и јас сум сведок да ви кажа една работа што во тоа време луѓето биле луѓе поштени. Дедо ми имаше 28 жолтици пари. И он кога намали на татко му затребаа пари и извади од клопчето да ќе беа замотани му и даде и плачеше. Легна на флорот да плачи, вие пари не беа за оваа работа, вие беа за пушки. Плачеше со солзи. Оти тој беше војвода и тие му биле пари за пушки. Да, да. Тоа беше јас, тука ми стоја. Така. Значи, јас сум како дедо ми, не сакам во мојот живот да се укради нешто. Злосторство сум давал по црквите, преко 250.000 јам дадено по црквите, Human Rights, нека не, 28 мигранти беа 8 месеци во мојот бизнес. Да, вие кога имавте бизнес тука, да, ке дојдеме на тоа, чичко, Јани, ке дојдеме на тоа. А, кажи ни малце, знам дека во селото бевте вие 16-17 години пред да дојдите тука, така? Мислам пред да дојди, кога излегувате од селото. Како беше животот во селото? Многу мизерен беше. Многу мизерен. Немаше леп да јадиме. Комунистите му го зема житото на земеделците. Тие што не работеа, сточари беа. И тие што правеа жито, тие нема леп да јадат. Ќе ви кажам, 51 година, јас за нова година дома си дојдов. И татко ми плачеше, го најдов надвор. Зашто синко си дојде, 4 дена леп немаме дома. И ја одма отидов во домот, ќе се збират, кој ме видува таму имаше армија, офицери, мајори, и е, Јован дојде, дојде му барам, зашто Тито не се бореше некој да јаде дупла леп, некој да нема леп дома. Офицерите одма стана, што е ова? Говорам, 4 дена нашата куќа леп нема. Дојдоа двајца дома. Која претресија видоа,
отиде од војската, дадоа една маска товарена со брашно, јадачки, све, ама тие ше беа на власт, сите ги врзаа и ги сменаа со друзи. А вас не ви даваја леп? Немало леп во селото. А што правеше, што правеа луѓето во селото пред да дојдат? Ја деа овци што колеа дома, што има стока, тоа. А зошто немаше после? Абе не работеа никој. Комунизмот кога дојде никој не работеше. А овците, другите работи земјата? Тие ги зема, тие ги зема комунистите, све на едно место собраа и куќата наша остана празна. А кај живее? Абе тие ги зема, што беа на власт големите во селото, тие стоката ја зема, комунизм и остана така. Ми кажам, една руска поговорка, ја прашува на русите, бака, дали има комунисти во селото? Има синку кому јести, нема кому рубити. Нема? Нема кому рубити, нема кој да работе. Ага. Има кој да јаде, ама нема кој да работе. Исто така и во селото стана. Селото наше, ама за кратко време мојот татко умре, еден мој другар го отепа управникот со пиштол и селото се испразна, на кратко време се испразна селото. Ага. Јари, ти одеше на школу во твоето село? Но, ја одев во Кавадарци и Бошево едно село, гимназија. А во Кавадарци колку одеше? Прво у Кавадарци отидо да на школа, 45-та година. Колку години беше? Не, два месеци само. Не, ти колку години беше? 46-та година беше Пајрајч. Од 30-та до 46-та колку има? 12-13 години. 13 години, ја. И после отидов во Бошово и таму завршив средна школа. Тоа е ближно село до моето, четврто село. И таму завршив средна школа и после од таму отидов медицинска, ама избегав. Така. Кажете ни после што се случи, избегав од медицинската школа и после каде одевте? Види, јас кога си дојдов дома, мојот татко му беше тешко и ме избркал дома. И ја отидов во Шумското виторище, Мориово, и ме зема Димката вечер на работа, како евидентичар. И ја бев еден од многу чудот, ја бев најшколован. Немаше луѓе да пишуваат во тоа време. Ја имам многу добар рукопис. А на кој јазик учеше чичко? Македонски. Значи македонски учеше цело време кога беше во Македонија? Цело време македонски. Тоа беше после 45-та, така? Ја, да. 47-та година, и 6-та, и 7-та, така, но и 7-та. 47-та ја завршив мала матура. И шо работевте после, како идентифичар, бевте и после? Ја бев како идентифичар во виторище и од таму си дојдов дома и татко ме, они ме пратија шумарска школа. Татко ти или од, не, фабриката? Тоа дека шо работе во виторище во шумарството. Тие ме земаа сами во Скопје, ме видоа дека сум ја мудар дечко, и на школа. Али татко ми кога умре на 6 април 1951 година, јас си дојдов дома да гледам фамилијата. Оти мојот татко оставил завет, од столот паднал, Јован да гледа фамилијата. И тоа го сторив. Си дојдов дома и одма почва да ја советувам да бегаме од селото во градот. Во градот? Кавадарци. А зошто тоа? У селото немаше работа, немаше живот. Значи 51-ва се беше, ништо немаше. Немаше ништо. И јас кога отидов долу во градот, после војската, бевте војник? 54-та година, 55-та, си дојдов од војската. Каде бевте војник? У Мостар, у Босна и у Црна Гора. О, тоа е башка. Да. Бев на многу опасно место. Албанецот
Ошто ќе го критикувам, немаат они човечко чувство. Мојот живот беше за секунда загинат од албанците. Немаше месец да не убијат Југословен. Значи тоа беше во која република? Во Црна Гора. Во Црна Гора и... Монтенегро, викат, ага. Црна Гора, на Андријевица горе, на граница. А од каде доаѓа албанците? Абе од Албанија, тоа на граница бе мене, ние бе на бордер. Да? Ја. И од едното место албанци се сиромаси. И само гледаат да украдат, да убијат, да прават незгоди. Доаѓаја преку граница? Не доаѓа преку граница, али убива преку граница наши. Чим го види, одма го убива. А зошто? За ништо. За ништо. То, такви беа проклети и денеска. Зашто убиваат денеска у Македонија? Албанци се такви. Чичко Јани, што почна после, значи војска бевте 2 години во Црна Гора и после? Не, сега ќе ви кажам. Ага. Види, ја кога си дојдов дома, се запослив во Тиквеш на работа. Тиквеш е компанија за... За грозје, за вино. Прават вино, ја. Да? И ја се запослив на работа, али за многу кратко време, за 2 месеци, 3, измислив да му правам гајби. За грозје, пакување. Пакувај не му измисли како да ги стават. То природно тако сум. Ага. И јас кога тоа го направив, за гајби и тие ме направија мене како директор. Uh-huh. Нема да копаш, нема да работиш, ми дадоа кон еден, пел, зеко се викаше, една кола за карови немаше у тоа време. Да. И да ги возам директорите по... Со кој? Со кола, шпедитер, се викаше. Тие беа на Федери. И носив директорите на секаде, на положијата, гости шо иде од Скопје, од владата, и ја ги носив како шофер. Uh-huh. Ама, една ден, навечер си одам да си купа пиперки за утрена работа, јадам нешто. И ги слушам, кај што работеа во гросери штор, што ќе правиме денеска, одеаме за Турција, треба магазинер да бараме. И јас му си јавив, ја ќе бидам магазинер. Кој си ти? Јас имам голема школа, ја ќе ја бидам. Утре да дојдиш тука. Ја утре ден та конјот го остави пред Тикве, шта грешка направив. И дојдов, ме дадоа работата. И јас станам најглавен магазинер во Кавадарци. За кратко време. И после сите од селото ја донесов долу. На брат ми работа во Дадов, го запостив како фурнаджија, постариот, по Мариот го земав, во транспорт го запостив, сестра ми одма и најдоме момче, значи јас сите ги собрав долу. Во Кавадарци? Во мој раци. Uh-huh. Ја. И мене ме имаат за најважен. Uh-huh. Та јас кога почнав да работам во гросери, платата ми беше мала и почнав самоук да работам кабинет бекер, столарија. А, да, значи после Тиквеш, каде појдовте? Во Зеленчук, тука, во, пишува таму. Да, значи после винарата почнавте да работите како гросери? Во гросери, магазинер, магазинер. Бе стакипер. Ага. На градот, цел град јас бе веден. И имаме много добра фирма. И ја бев слободен. Али гледав столарија имаше, у тоа време градот растеше многу. Да. Кредити имаше, а немаше столари доволно. И јас станав самоук столар. И магазинер, и дома имав 4 да работат за мене. Mm-hmm. Столарија. А од каде научивте за столови? Јас сум природно таков. Uh-huh. Не постоја занает, јас што да не го знам. Имавте книги, сами учите? Но. Ја, еве сум гласмен, имав глас кампар, ја не сум работел на еден. Тоа не е ништо, ќе ви кажам башка за тоа. Јас имам правено шпориња, тепси, мотики, лопати, да. Што немам правено ја. Да, значи после самите почнавте со столарија да се бавите. Столарија. Али и? Кога почнав да работам столарија, првата машина во Кавадаци, јас ја направив сам. Да. Столарска и каде мене доваѓаа да работат мајстори. Машина да правиш столови. Да. Аха.
Carpenter, така? Carpenter. И направивте машина да прави? Woodworking, за да може да се прават от... И доводяха до мене, али я диплома немав за майстор. И я со жената не живееме, много лоша беше. Има избърка, я отидо во Скопје, во Ѓорче Петров. Ко отидо таму и одмак е да прв брачет, ме прими дома и аз си отворив таму бизнес. Во Скопје? Ја, во Ѓорче Петров. Ага. Али општината ме сакаше многу. Каков бизнес беше тоа? Молим? Каков бизнес отворите? Кабинетмейкер. За кабинетмейкер, окей. Ја, woodworking. Woodworking. После земјотресот одма беше 64-та. И аз требе много на Ѓорче. Оти требеше врати, прозори да се прават, Windows 7. И ми побара одма да ми дадат место да правам барака за работа и ми побара диплома. А јас немав диплома. И со жената моја тенкио на неја, што ме зема, и ме брка обштината да дај регистрејшн, дај диплома. И јас реков на жената, седи ти, ја ќе одам во Кавадарци. Отидо во Кавадарци, во Балкан, најголем ресторан, директорите таму беа наседнати, председател на обштината, и тие најголемите една маса. Ја порачав, јадење, пиење за ними. И тие кога видува дека дојде ова дете то речи. И еден стана од масата што ме знаеш сад чија. Па дајте му диплома на ова дете е професор. Нема диплома, а дуќан има. И председател од општината одма нареди еден од тука да дојде да види у Ѓорче. Ме земаа со джипот, отидаме, тројца беме. Кога видува јас таму имав четворица работеа за мене, голем бизнес. И кога виде тој заглава се фати, се врати назад, одма ми дадува диплома. И да ви кажам унапред, толку голем бизнес имавме ние кои излегоме од Македонија со 2 милиона динари излегоме, а 2 милиона беа 6 кучи да купиш во Македонија. Значи, ние голем бизнес правиме. И шо стана со тој бизнес? Јас кога заменав судијата, кога ми рече да бегам... А зошто ви рече да бегаш судијата? Судијата ми рече да бегам. Таа, баба на ова детето, ме судеше мене за 4 милиона динари. Неосновано, само и текнало 4 милиона. Судијата и веле, кога отидоме прв пат, тие беа големи пари, многу големи. Одека се вие пари, ти знаеш он има пари. Ти знаеш он има пари. И дади еден месец, рок, да најде документација. Зашто се тие пари? И она нема документација, ништо. И пак дојде со истото. Ти знаеш он има пари, он судите и купува и тебе та купи. И судијата се изнервира и ме вела синко, многу југословенски пилиња, а прелетале границата, прелета и ти. Да живееш како пилито во шумата, ваќата јаде, да си жив. Немој да седиш тука, оти живот за тебе тука нема. Ја до вечерто извадов пашапорт, да не кажам како беше, од големите па ме дадоа и пашапорт и виза, за Франција и на 26.6.66 година беше суѓењето на убиството во пивара што беше. Истиот ден последен беше за мене со неизидади уште една дата. И на тој ден она не одговараше ништо, само во торбата гледаше. Ја посумњав нешто има. И одма ме пушти да види дека нема ништо. И речи судијата, делото се затвора, трошковите онаци и плате, судски, и ја да бегам. И ја одам од скалите долу, она по мене, и тама на вратата излегвам, или денска са вика, двокрилна врата, по мене идеше панта поленак адвокат, и уште еден друг, а полиција напрати имаше едно 5-6 души,
и она ми фрли мене отров во очите. И јас се свртим наедаш и тоа тука ме дојде на вратот, ма изгоре тука, и кога почнав да ја мавам, гола јас облекол код мајка родена, ја искршив и немаше човек кој да не рече, не, не така. Убија само, убија, убија. И дојде полицијата, ме ја зема од раците, отидов ја во Ѓорѓе Петров, и вратите ги заклучиме на работилницата и на таму ке ше живееме. На калф имав четворица работеа за мене, му платив и ја заминав преко граница. И му дадов ключевите на брачет ми и ја отидов за Франција. Значи, вие бегавте од полицијата? Не. Полицијата беше ки мен на вечер и секој вечер. И ви знаја дека нема? Ама јас сум најдобриот човек у Ѓорче. Да. Ja, полицијата беше таму, тие ме ја зема од раце веќе отепаш, доста е. И anyway, јас и замирав у Франција, 2 години таму. А кога беше тоа во Франција? 1966 година ја излегов од дома, до 68 во Франција бе ме. Значи беше 4 години во Франција? Но, 2 години. 2 години. Жената ваша Дана беше со вас? Со. Е, па она ме донеси, она беше што не донеси и тука. А кога се запознаевте со тетка Дана? Е, тоа е многу интересна работа. Тоа да ми го кажам е многу важно. Ја, у Ѓорче Петро ми носе секој ден по една жена. Оте бе прочуен за речија. Ама, нема мене суваа. И еден ден со бајрето насори, па да ви кажам едно многу важно, в мојот живот, што ќе сонам на сонот, утре ден та се дешава. Цел мој живот. Јас сум спашуван некоја 12 пати од сигурна смрт. Али кога ќе видам насори, тако се чувам, и таа башка работа, ја кажам и така, ако треба на приватно. Со бајрето кафе пиеме и појадок, со брачето недела беше. Ја видов нас оне, денеска се женам. Многу врапчиња дојдоа и се пуштив да фачам некоја, сите избега едно мирно, си го земов и тоа беше Дана. И кажувам на Душка, на сите, тие се чудат како тоа. Ќе видиш, недоречен зборот, на вратта дојде брат ми постариот, Цветко. Со 10 кила ракија и плаче, и брачет офицер имам еден, Александр беше мајор во армијата, двајцата. Брату, не може да спијам, веле жени се некоја женичка, не може да спијам кој ти прави избит дома. А мамре му вера, молим те, а па јас од данас имаме 2 пати видено. Брат, најзи мене ме бркаше. От? Ти имав деца 3. Аха. Тој не сакаш. И јас кога дојде брат ме така и седи му верам. И ја отидо преку пат, близко, преку пругата и среќа недела беше, брат и коле не беше дома, знаата само. Тој не морам да види што работам. Дана не сака. Знае, оди, не ќе ти изеде, оди, оди. И она се сложи, дојде. Тоа време телефони немаш. Од каде разбрака во Дарчани 15 души во куќето? Снаа чекат. И кога дојде Дана, во Небрано. И одма си остана, врати и се заклучи. И немаше бегање, и си остана. Во Кавадарци? Да, значи, не, во Ѓорче Петров. Во Ѓорче Петров, извини. Да. И во исто време, таа па, ние се земаме, остана она. Ама во исто време, таа бараше, а мене од обштината Кавадраци, ми беше речено да не давам пари на неа, дечко од даток. Но, оти не ми ги даваше деца да ги видам. На првата жена. А. И таа чим не, и нема пари. Ја не дава пари. И она, без
старателски орган, оде преку Врховен суд и во Кавадарци, во Ѓорче Петров, пушти од судот да ми ги продават машините за пари. И дојде човекот, Живко Рапте се викаше, од селото на мојата жена. И? И одма паше попис да праве со двајца полицајци. И одма ќе взимат машините до другу, и јас пошел да им бркам, ошева работа, и тие два полицајци се пуштија да ме фачат, да ме врзуват. Да. Ама, ја природно и сега сум јак, ама тогаш пет души малце ми беа. Кога фате два полицајци и пет да бојда дупка вари имаше, то тука, ја окашка во варот, под Карчи беше на 10 метра Ацо, полицаец, командир на полицијата у Ѓорче. И Стојка жена му, Ацо, трчи ванове на проблем. Дојде Ацо, и фате полицајците, вие не смејте да работите ништо без тој човек. И кога дојде Живко Лапте таму, ще да види шо е овој проблем, кога се видува со Дана, од балконот Дана излези, шо бараш ти тука на Дана и мене? Тој ми е маш, а маш ти е гудбай Чарли. Си отидува и ништо не зема, остана така. И една друга работа се деси, деца не ми ги дава, јас многу жаловит. Ги најдов две деца на улица, ќерката и татко му негов. И ја ги земав на вечер у Ѓорче Петрови однесов. И комшиите ги прибра, му купив фарништа, све, све беше уред. Ама после два дена дојдоа со полиција, ми ги земаа децата и мене две години затвор, што сум ги земал децата. Ме ставија две години затвор и утре ми рекоа ќе одиш во полиција, ќе ме земе утре. Ја напишав една жалба до Тито на македонски и каков ја овој закон, децата ги барам, не ми ги дават, ги најдов на улица, ги земав како родител и сега две години затвор. За три дена добив одговор од Тито, подпишан со негова рака чек 3000 динари. Ви честитаме на вашата работа што сте ја сториле. Како родител, си го рискирате својот живот, тоа да го продолжите и понатаму си сакате децата. Децата се твои, никој не смее да ми ги забране. И подаруваме 3000 динари од нас на твоите течиња. Јас тие пари однесов одмо Кавадарци у старателскиот орган, 25 души се собраа да гледат што станува од Тито чек до мене. И пресудата ваша се поништува, во 9 саат со бари го добив од Тито, а во 3 од судот одговор дека вашата пресуда се поништува. Значи, тие патишта што сум ги поминал, ми е жал за Македонија, тука ми стое, све сум сторил и за Македонија, таму видовте во документацијата, све сум правил. Да. Армијата 12 години наша тука, јас сум ја спонсорал. Да, ќе зборуваме за тоа, господине Кузев. Кажете ни сега за во Франција. Шо правевте во Франција? О, во Франција, јас сум со среќа каде да одам. Ја во Франција кога отидов, и ние пари имаме голема сума, 2 милиона. Не вредеа за таму, ама добри беа. И видов у комшиите столарија са работи и отидов да барам работа. Ама тој басот ме избрка. Бел многу љубоморен на жена му. Oh. И тој ме избрка и шо не му удари. И ја избегав, ама жена му на крајот од цигарија да кутија напишала кај дојдов да барам работа. И ја на едно србинче таму, одек што живееме, му го давам, ќе ти дадам пари утре да ме однесиш таму. И ме однеси таму, басот, јас француски не знам, дали знаеш,
Ja кој видов машините, нема луѓе, беше недела, беше месечине. Е, ја сите машини пуштија и штелува пред него. Посади бацвам машините, сите машини. И ми вере, утре се бајли во толку сато тук. Ја отидов таму, има плата дупла од другите. Бев главен мајстор. Таму две години работев, и кога ми дојде визата за Канада да бегаме, ми кажам, никој да не се ја мразе Македонија. Кога отидоме таму, у француска, овај, канадска амбасада, да бараме виза. Дојде со нас еден Милан Најдов, се викаше, на жената моја, Чичо, шо бил там роднина нешто. И он Тито го мразал, комунизмот го мразал, Југославија мразал. И сакам да бегам во капитализам. И ние го караме, немој така, немој така, тој но. И кога отидоме таму, што работиш ти, столарија? Како комунизам, столарија? Тито ми даде право да работам. Тито го сакаш, Тито ми е татко на мене, јас ја го сакам. И зашто одиш у Канада за големи пари? Тој се смее. Тој да биде црногорец. Што не испитуваш. И зашто ќе се вратиш назад, ме ако направаме да сум док пари, се вратам. А сакаш Македонија, па мајка ми е, како да ја сакам. Милане, ова ќе виде и Канада, и Македонија си ја сака, и Тито го сака. Ти нема да видиш Канаду, си жив. И не го пуштија таму, остана. И во Канада дојдовте, после... Е, ова е многу важно. Кога дојдеме во Канада, првите 2-3 дена у паркот, излегуваме таму, и... А кој ве зеде во Канада? Кој ве зеде во Канада? А о, Канада, брати на Дана. Значи, спонсор ви беше? Ја, он беше спонсор, он не зема. И која година беше? 68. 68 година. Он не зема у Канада, али ова е речи го, тука е, Джим Пелурис. Джим Пелурис, да нема некој столар, јас сум, мама дали си? Земја на работа. Кога ме земав камера на Македу, 420 луѓе беме. Како се викаше? Камерон Македу. Енглеска компанија. Камерон Македу. Тие правеа за Штор Фикчер, Итон, Симпсон, Крески, Лаблос, за шторови, големи плази, за големи шторови, намештајот унатре, шелфи, шелфи, све. И каде живееше тогаш првин, кога дојдовте во Канада? По Чирија живееме во една куќа, кај што живееше Нане. Каде е тоа во Торонто? Долу на Пейпи Данфор. Ја, али тоа беше многу кратко време, пошто ние дојдоме од Франција со 4000 долари. 4000 долари имаме. Значи дојдовте со пари? Со Дана? Ја, и пари имаме. И кога ме зема Джими Пелурис на таа работа, ја станам за 2-3 дена главен мајстор на цела компанија. 35-6 души македонци ја донесов таму. И брат ми, баджото негов, од подмочени таму, од сека ден донесов наши луѓе таму. И станав многу добар, ма сакаше пасот многу. Ама, Божја правда, да? Еден грк до мене, двајца грци, сечеа стакло, глас за компанијата. Да. Ја гледам, нешто не уред, пошто јас сум имал работници на стари кај. И сега тие работници, еден глас го сечеа двајца цела ден. Не работат. И му верам на Джан Бабјак, украинец, формен. Па гледај му верам, не могу ништо, бас гледа мене. И мене од криво што ми беше, се купив ја алати
И ја почнав да сечам стакло за мене, за сите. И кога види басот, па ја најдов јалати да дупчиња да правам, и фингерпул на слайдин. Басот се зачели. Хај го ва, има машини. И он од три саатот никој не смее да стакло да сече само джани. И ја станав гласмен таму. Ама, таткото ја предаде на синовите два компанијата, и од која предаде компанијата за три месеци, четири пропадна. Работниците добри ги украдува менеджерите, се отворија нивни бизниси. Муштериите они ги земаа. И овие синовите останаа со 30 луѓе со леви раци. И компанијата пропада, ма пред тоа, ја да не ја кажувам како беше со мене, ја избегав, си отвори бизнес глас. Тоа пред да пропадни? Пред да пропадни, јо, беше година скоро. Скоро година беше. И ти сам си отвори бизнес? Ја си отворив за мене глас кампани и... Кога си отворив сам бизнес со себе, и бизнесот така дојде во германски раци паднав, многу поштен народ, но контракт, но натинг, само на телефон колко е тоа. Како ти се викаше бизнесот? Вал, првен ко отворив, се викаше United Glass. И каде беше афисот, фабриката? Првен беше на Еглинтон, и Сенклер тамо реден беше, Еглинтон, и нови Брчман, не Брчман, тро подолу. Од тамо Синотроуд се викаше едно. Од тамо малко време беше, и пари имав, уште од приватно, и на Мидлан. Мидлан и Лоренц? Мидлан и Лоренц, да. Отвори таму, рентав место и таму почнав да растам многу. Да, имаме слика од местото на... Е, тоа е билдингот. Тоа е билдингот. О, тоа е билдингот, но треба е посаут, 7 години. Аха. От и ја работам за германци во Едмонтон, Калгари, Камлупс, плазики што се правеа, ние правеме стор фикчери работи. А после тоа па... Фикчерс? Стор фикчер. Стор фикчер се веле наместото у продавниците, у шторовите. Фурничер. Оти ја, оти Вест Едмонтон Мал, 1800 шторови има таа плаза, најголема на светот. Да. И таму јам направено до 30 шторови. Алдо Шу, Сузи Шиер. Со глас. Со глас. Аха. Ја. Да, имаме слика од работници. Како после почнавте вашата фабрика да работи? Абе, види, ја природно сум така надарен. Кога почнав да работам како глас и почнав да правам и врати прозори алумински. Така доваѓаа потребите. И после почнав да се променува работата, до што има до потреба, и сите компанији ме засакаа што ме соплаја алуминум, што ме соплаја глас. Имаме ние, беме скоро најголема компанија во Торонто. Ние имаме преку 40 работници. Да? И имаме направено повише од 120 школи во Онтерио. Оше во комјунити од нас е правено. Многу главни објекти јаме направено, тоа спадај на билдинг голем. Јаме големи, големи работи правено за гавроментот и јас од толку добри што правил и тамо сум мембер на Онтерио парламент и од Ошева имам пак направено таквата благодарности. И од Кенедија парламент исто.
Имате многу подарувано на цркви. Много. Кажете ми за вашите подарувани. Да ви кажем на друга работа, тоа како стана. За кога се прави Sanitary Hospital, ќе пушти писмо с Скарбо. Ја. И пушти ја писмо да дадам нешто донейшен. Ја му дадам $1000. Кога му дадам $1000, и тие ми напиша едно убаво писмо. Да. Хумано. И ако го доби тоа писмо, е, ми донеси да му дадам 10,000. И ја му дадам 10,000. Кога добија чекот од мене 10,000, дојдоа тројца. Mm-hmm. Нафатија за рака од офисот, му назија сити Скарборо, наручек, и ме направија мембар на сити хал, и таму тоа го имам. Да. И на Онтерио, ме направија the best. Почесен човек. Плюс тоа што на работниците му дадам работа. Да. Тоа е башка. И што значи ја, насекаде сум бил предобар, предобар. Школа, на црквите наши, па Маркам, врати пенџерија, све ја му направи подарив. Да, имате благодарница да, тука да, од да. Свети Димитрија во Маркам, кажете ни што му направивте? Ами, за цела црква, Windows and Doors Everything. Му подаривте? Ја му подариме, направи и подариме. Што значи, Свети Климент имам преко 20-30 за дено, Мисага имам преко 50 за дено. Со вратите, со подарување? Кога се купи паркот уште, и тогаш имам пари дадено. Ага. Само ми е жал, сега после до време што станувам во Аризона, таму, таа црква имам па 2000 за дено. И после како одеше бизнесот? О, бизнесот многу добро ми одеше мене. Али на крајот имаме ние, правиме по 3 до 4 милиона годината трановер. Али ми дојде јунионот. Јунионот кој дојде, јас се боре против јунионот, али не можам да се одбранам. И луѓето што бара јунион, јас ги... Одви? Ги бркав, али законски не се смеал. И ја па среќа, го продадо бизнисот. Еден од Кореја, Норд Кореја, ја украл банката, 3 милиона, и со тие пари дојде, купи бизнес, да немаше врска. Дори англиски не знаеше. Али он кога ја купи мојот бизнес, и јас беме пазарени една година да работам за него, само $200 ден плаќа неделно, кеш. Ама он стана идиот. За 2-3 месеци мене ме острана, ме избрка и јас тоа го сакав. Парите мои си земав. Не беа за мене сите пари. И он вик на други. Ама тој човек што го вик на он, ја го знам 4 компании и тури бенкрапси. Истиот човек. Ја знаев што ќе биде. И на ден банката ми фонва, неговата. Јоване, како вика, го заборав, он борчи мене уште 80,000 на банката. Он ќе оди утре бенкрапси. Оди земја компанија, дај мене тие пари и компанијата паја твоја за 80,000, а иначе ја продадов скоро пола милион. Е, му верам, не ми треба пари, го викнав синот, не сакаше. Он немаше пари, му верам, дај ти само 5,000, другите ја ќе дадам, но. Е, ајде, ја купе друг еден, тој и он пропада и така. Кога имавте компанијата за фабриката за глас, знам дека имавте и друг бизнес за вино. Кажете ни за тоа, како го почнавте тоа? Бевте први за вино што донесовте во Канада. Двата случаеви, и за глас, и за вино, се од Грк. Од Грчка, од што имам анти. Ја Рашо Мојсов,
правев една работа, он ми даде на Лоренц, на, ја, на Лоренц и Викторија, под пругата долу, на голем ресторант грчки. Па таму, да не кажувам името, ја питов, он првен почнал со виното. Земал два контейнери со мауруни и таму го испили во тој ресторант виното. И тој гркот ми велеа, бе, ми даде ручет, многу боа работа го направи. Многу боа вино имате вие, зашто некој не го донесе тоа вино тука? И на мене ми даде моралити, исто како да бегам надвор од државата. И до вечер да си отидо дома, најдов телефонот тиквеш и тие ми порача одма да дојдам. Отидо во тиквеш... Во Македонија? Во Кавадарци? Отидо во тиквеш, тие ма знаат сите. Ми дадоа мустри, дојдов тука, го најдов патот до Рекерборд. Ама, ми требеше помош. Ја донесов тука вино, ракија на приватно. 200-300 илјади платив. И требеше да порачуваат кастомерите приватно. Па жената моја бркаше, оти сакате која ќе дојде готово, а да не порачувате никој. И еден од Винзор дојде да бара мастика, вино, и ова му се вика, јас обарив си, дојдов дома, што се карате? Абе, ба, жената, многу лоша, ме брка, вино сака мастика, не ми дава, јела вам. Кој си ти? Јас сум пасот поена. Му дадо мастика, која виде, пет каси зема мастика, и вино зема 10 каси, и шо проблем имаш? Уверам, имам проблем со ликерборд. Отиде во карот, Господ го имал во карот, ми дали капата на Джак Бейкер и картичка, и ќе ојшки него во офисот. Кога отиде долу на Куин Стрит, има гледа, не знам ангелиски у ово, ти треба да најдеш некој добро ангелиски што знае, и вика, ја ќе ви помогнам. И одма од доме во Ликерборд, и му верам 120 илјади му дадов на Джан Бран Грейс, му верам, тој бил грк некој таму за правец таму. И 130 илјади му верам ги фрли чековите, едно плико, сите на флорот. Отиде, гледа, ми вене, ми дадоа кафе прави во Ликерборд кој доме, и оде таму, кај Брайан Грейс, му вене, вие че кој ти ги фрли на флорот? Тој, но вене. А тој позад него, што виде, јас вене. И овој го фаера одма. Го фаера, тури друг, че кој ти зема, порача вино, Раки ми помогна, Господ како ќе ми помогна. Исто. Значи ви дадоа лајсенс за да имате право да носите вино од тогаш? Ја имав отпорно, ама не можам да го употребувам. И после почна да оде на големо. Да, имаме благодарница тука, златна плаката. Оттикваш. Тие ви дадоа за? Оти ја ги спасив ними, многу ме засакаа. И бев ја многу поштен, ама голем бизнес му правев, не заборавите. Оти ја правев скоро 400-500 хиляди, има мој пари, ќе ти дадам тебе 50 хиляди, ти дај ми твој пар 50 хиляди, на Ликерборд да одат. Ама тамо загинав 30 хиляди, не ми признава парите, наши луѓе. Така, и имаш нешто друго тука? Тоа ви е дадено од тиквеш? Ја, и ова. Тоа тиквеш. И после со виното продолжи бизнесот? О, си одја заедно ти ја, виното и ова не... 17 луѓе пред мене покушале да носат вино. Инклуди Джан Битов таму. Ама не успеале, ама луѓето пари нема. Едно, друго не знаја, нема амбиција, него знаја патот како е. Колку години носевте вино?
28 години. От кога? От 28, от 78 година. От 78 до предвидено 5 години, така нещо. И после со бизнесот работевте колко време? О, 25 години. Така? И го продадовте после? Да, го продадов. И со што се занимававте? Има, бевте во комуната македонска инволвирани? Види, ја бизнесот го дадовме, бил некот го држеме до преден 5-6 месеци. Си имаме добра рента, добри луѓе си имаме со мене. Та ја сум бил од увек со работа. Дома имам голема куќа, бавча, со народ, по црквите одам. Каде не, увек си наоѓам работа. Ја без работа не сум. Сега ќе почнеме да зборуваме за како бевте вие инволвирани во македонските цркви и организации од кога дојдовте во Канада? Кај се инволвирате? Види, ја кога дојдов, така душевно сум, одма освите Климент се зачленив и одма побара на конференција да одам и гледам како се работи и јас сум од увек цел мој живот за правдата. Најдов некој неправи работи и почнав да орадувам. И црквата беше со стари пенџериња во тоа време. И ја кога влегов и ја реновирав, нови пенџериња турив. И тоа беше ваш подарок? Земав само 16.000 за материјал. И Влада Мечката ми вели, абе, 40.000 побара, вели ти, како ти ще стаиш? Вели, това е за материал од половина, пари не сакам за мене. От ја тогаш бе слаб, почетокот. But anyway, црквите, фамилиарно ми се на душата, и мојот татко и сакал црквите, и ја сакам вековно, векови се правиле цркви, манастири по планините, па вај богата држава пари имаме, зашто не? Јас со црквата едно кафе се неам фри напиено. Душата ми е таква. И влеговте во црквата од почетокот да бидите мембери? Ја. И како продолжи тоа? Ами, стало и до ден, денеска сум мембер таму, од кога сум дојден, и после во другите цркви, само во Пикерине, ко не ми е уред, а ми си сагаме сакат, Марка ми исто. Кога бевте преседател во црквата? Која година беше тоа? 97. 97 година беше. А поглаварот, ќе ви кажеме на работа, поглаварот што е денеска на нашата црква, во мојата куќа има два вечери преспано. Поглаварот Методија? Но Стефан. Стефан што е поглавар на цела Македонска црква. На цела Македонија. Така. Он, мене е голем пријател. И ми кажува, Јоване, оди во црква да нешто старува. Што е одам во црква да наоѓам двајцата на улица? Поглаварот што е денеска и Петар. Ја однесов ки Марија, имаше на Сатлер таму Кенеди ресторант, и наручив и донесув дома. Два дена беа кај мене, мојата куќа, двата. Јас кога бе, првиот пат кога одев за преседател, овие ставиле 125 гласа повише против мене. Тоа ме укажа Јован, после и другите попочвае. И други ми кажа, ја изгубив со 27. Вториот пат пак отидов и добив. Ама направив кутија, останен стил, да никој не смее да туре таму екстра. Да, да. И така стана. Та, црквата е Божји храм, треба поштено да се работи. Вие кажавте како кај вас дома му помогнавте еве на двајцата поглаварот и поглаварот. Исто знам дека спомнавте пред тоа и на други македонци му сте помогнале
Кажи ми како одеше тоа. Има друга една работа, ќе кажа, многу важна. Од Македонија, кога се осамостали, 91. Македонија, од првен, 91. Пуштија пет души каратисти за светско првенство у Монтреал. Карати? И биле договорени со црквата да ги пречекат на аеропорт. Пет и пол саата на аеропорт чекане, нема кој да ги земе. Па, драги мојот работник, си дојде од работа и одма доваѓа назад, земе го вено, че ме на аеропорт. Кога одиме, има роднина од ним еден. Жалостна работа, пет души, пет и пол саата таму да бидат на аеропорт. И ги земаме дома, ке драги двајца, ке мене тројца, утре дента ја му дадов мој човек со кар, за Монтреал ги однеси и му дадов 2000 долари на луѓето да имат, нема, само 300 има у джепот. Па второ место го добија. И после, од која добија, се вратија назад и дојдоа нормално во црквата, па тогаш Жан Битов и Никола и пречекуваат. Та тие се работите не убави. Не убави за нашиот народ. Да, и кажете ни за други организации. Сте биле член во други македонски организации? Види, во Јунајд Македонија, кога сум дојден, јас сум член, додека сум могол. Поштувам, работам за ними, сум помагал све што сум могол во црквите. Реков ја, мисли сага, од паркот кога е купен, зборувам. Стално, пари сум давал што сум могол. Кркински исто и он има големи пари давано, фамилијата негова, се е било уред, само у Пикерин немам дадено тамо нешто, нема сакатија. Ја му подарував пенџери да му направам ја на црквата, они ми рекоа дека моите пенџери нема ле печат, а јас за државата работам. Така. А те не ми... Господине Кузев, вие сте тука како многу познат успешен бизнесмен, yeah. Македонец, патриот. Кажете му на нашите гледачи, тие се помлада генерација, може тука деца тука родени, кажете му што е тоа што треба тие да прават во животот тука во Канада да бидат успешни, еве како на ваши на ваши внуци и така. За ова прашање ви благодарам многу. Е многу осетливо прашање. Ја реков и нас, ше председателката на Вера, треба да се направи една анкета. Нашата генерација млада во црквите не доваѓа. Затоа се криви родителите. Црквите наши, не сакам да бидат, ние ќе си одиме, али да бидат затворени. Наши генерации со векови цркви се праене, па сега во ова модерно време, та наша генерација млада не гледа во црквата, кејате председателците, климен немаш, жена отиде. Наде рог со тоа, ама, кај се младите, млади нема. Што сакате да му кажете на младите? Сакам да кажам на младите, да се доваѓат, ние сме македонци и православни луѓе, да доваѓат по црквите, а исто и од стариот крај, ќе ги замолам таму, треба да преку амбасади, конзули, таму имат проблеми, слушаме, не убави, ама да се дојде како порано, што имале играорци, да во народот приберат во црквата младите, да има прослави, да има остарика и гости тука, тоа да се слуша во народот, да доваѓаат и тие работи да го прибериме народот наши во црквите. Оте е жалостна работа, ние ќе си одиме црквата, гледаме ослабена, у недрините одиме многу малце, млад свет нема, само стари. Ше ќе правиме нека ќе ме налале, тие треба да... Ја земат работа, еве, од внуците мој, никој не доаѓа од црква. Прво е македонштина, кој македонец да е душевно
и да се ја прати политиката на Македонија, лошите патишта да не се одат и да се браниме от и ние имаме непријатели со векови од Турчинот, па сега Гркот, па Бугаринот, па другите. Многу луѓе нам не малтретираат, не подседуваат. Треба секој еден македонец да стави атеншион на себе, да се брани. Да се брани од непријатели. Јути, не само ние, цел свет таа бранитба ја има. И сакате да му кажете што да прават? Да се чуват татковината, да се чуват македонштината, дека ние сме македонци. Не можеме друго да бидеме ние, само македонци. И вие сте баш пример што значи добар македонец цело време во Канада. Во Канада, ја од кога сум дојден, све што е во интерес на македонецот и македонката. И затова кога чув 28 души емигранти на улица, имаше и србинче едно воне ми. И затоа србинчето да ви кажам, кога се дојдам еднаш плачи надбор, избркан од моите. И зашто мораш плачиш, ме брка твоите, сум бил србин. А преку неговата мајка добива они виза за доа ту Канада. Значи тоа беа твои работници, повеќе од 28? Но, тие беа емигранти, јас ќе ви донесов. Емигранти. И работеа за вас? Но, не работеа ништо. Ама вие ги донесовте? Така се седеа, тоа да најдеме кај да бегат, да одат. И ја го земав детто назад и викнав сите, вие дојдовте заедно, не ме гајне вашој србинч. Ако не беше со вас заедно дојдено, ја не може да го сакам. Ма сега ја го сакам како дете ваше. И вие ќе го имате како другар, како брат. И тоа дете го зема мојот совет, кога отидо во Америка, каде отидоа таму, негден, на работа, сите во Америка отидоа. И кога отидо во Америка, и тие ова дето нашло некоја македонче наше, чупе, со две куќи. И мојот савет ги зема сите ги него, под стан. И ми фонал таму и писмо ми прати, твојот совет, јас го имам. И така живеат. Та, тоа беше баш кога се паднаа белдинците во Америка. Да. И рекоа они дека преку Канада доваѓаат имигранти. Ја отидов одма во полицијата. Тоа е точно. Преко моите раци, 28 души отидоа, албанец ги носел му верам. Албанец. Ќе ви го кажам кој е му верам. Му земаше по 800 и по 5 на секој работник таму. Моите луѓе со гаранција добри се. Ама може меѓу ними да има и лоши. Треба си отворите очите на албанци да не давате доверие. Да. И тоа така стана, и полиција да провери, рече, уред, да. Уред е. Добро, Чичко, ја не само на крајот, кажи ни ги уште еднаш имињата на децата, на Ванчо таткото. Прво е Стефка, се вика мојата ќерка, Стефка. Од неја она ми е кума сега, ме крсти старо магаре, Боро синот, татко му на ова, па он покуша да не ја кажувам цела работа. Добро, и другиот син? И тој го мораме да биде на бизнисот, газда не сакаше, сакаше да не растуре. Миле има еден малку подруг е у Кавадарци, му дадов пари, таму се отвори бизнис, ама сега ништо. Значи, им, три деца имате? Да. И многу внучина, еден од јас... них, Ванчо. Сега, од сите деца, ова дојде, само ме побара и неам доживјано од него. Лошо ме радува што има чаленч како мене. Е интелигентен. Ја безес да се отворе, да живе. И ние тука, Чичко, Джани, ти пожелуваме се најубаво.
od Macedonian, od Canadian Macedonian Historical Society ti blagodari me što dojde da ni kažeš za vašata istorija. Thank you i na vas što ne pobaravte. Ja sve što možem i će работам za Makedonijom sam živ. Тоа ми е на душата од дедо пред дедо. И... Да, имате голема историја од вашиот дедо кој беше... Имам преголема историја и поголема искусство. Голем борец. Да, голем борец за право и вие сте.